Членовите на спортско-качувачкиот клуб «Вертикал» од Битола, Владимир Георгиевски и Владко Деловски, го искачаа еден од најтешките врвови за качување, кој се наоѓа помеѓу Швајцарија и Италија и важи за еден од највисоките врвови на Алпите, Матерхорн, со 4478 метри надморска висина. Врвот е еден од технички најтешките за искачување и за пристигнување до неговата цел потребна е голема психолошка и физичка подготвеност, како и алпинистички вештини. Матерхорн е 10-та највисока планина во Швајцарија и еден од 48-те швајцарски врвови кои се високи над 4000 метри. Се наоѓа на Апенинските Алпи на границата помеѓу Италија и Швајцарија. За прв пат е искачен во 1865-та како последен од позначајни алпски врвови од страна на 7 члена група предводена од англичанецот Едвард Вимпер, при што четворица од групата загинуваат при симнувањето од врвот. До денес оваа планина представува еден од символите на планинарењето и алпинизмот и низ историјата бележи голем број на успеси и искачувања по различни насоки, меѓутоа и многу трагедии со над 600 жртви. Со својата атрактивна форма на карпеста пирамида не дозволува лесен пристап и е сон на речиси секој планинар, а познат е како лого на познатото швајцарско чоколадо Тоблероне. Искачувањето се одвивало по насоката која води од италијанската страна, поаѓајќи од градчето Червинија, подножје на планината на 2000 метри надморска висина. Во еден здив нашите планинари се искачија до Матерхорн за вкупно време до врвот од 10 часа и 58 минути. Времето, поточно временските прилики или подобро кажано неприлики беа исклучително лоши. Тоа го сведочеше самата планина. Само неколку групи од планинари се движеа нагоре. Бевме сведоци и на спасителна акција со хеликоптер што спасуваа двајца кои страдаа од хипотермија. Двајца водичи кои не успеа да ги качат клиентите на врвот, не убедуваа да се вратиме бидејќи условите беа прелоши, но ние донесовме одлука да продолжиме и не сгрешивме. На врвот стигнавме во 15 часот и 10 минути, што воопшто не е вообичаено. Тој ден, вторник, 8 август, само две групи го качивме врвот, ние и едни полјаци. Во бивакот Карел се вративме во 20 часот, каде што преспавме, ни изјави Деловски. Тие користеле поставени фиксни безбедностни јажења во соло стил, без водички јажења и само два абзела. За ова Владко истакна. Овој пат мора да истакнеме дека беше вистинско планинарско искуство. Земајќи ги во предвид, лошите временски услови, силниот ветар, облаците, снег, верглас, висина, опрема, товар, дерези и слично. За крај, додаде, ми се исполни давнешната планинарска желба од времето кога повеќе се занимавав со планинарство, да го качам Матерхорн од италијанска страна, секако без водич, во собствена режија заедно со Владимир. Покрај генерацијата на муратот што го имаат искачено Матерхорн од швајцарската страна, од новите генерации планинари само тројца битолчани го имаат искачено од италијанска страна. Георгиевски и Деловски се познати алпинисти кои минатата година заедно со Саша Грбич беа првите битолчани кои се искачија на насоката Казин на Писба Диле, 3308 метри надморска висина, кој се наоѓа на границата помеѓу Швајцарија и Италија.